Секоја година во организација на Организацијата на Црвениот крст од Виница се организира камп. До сега се организираше на планината Плачковица на Лисец, меѓутоа поради тоа што оваа година имаше голема суша и нема вода на Лисец, и за прв пат кампот се организира во селото Лаки, односно во дворот на училиштето. Можеме да видиме една прекрасна глетка на млади луѓе кои што овде неколку дена се дружат, се забавуваат и нешто научат. Има некаде околу 65 до 70 учесници од повеќе градови од Република Македонија, некаде околу четири-пет града од Македонија, од општински организации од Црвен крст. Идејата на кампот е, пред се темата е борба против зависности. Значи, имаат активности, предавања, забавен дел и ред други активности преку кои се пред се едуцираат. Значи, кампот е замислен како едукативен.